станува збор за еден за едно предавање, за една трибина на која што присуствуваат студенти од повеќе факултети, професори од повеќе факултети, еден мултидисциплинарен пристап. Идејата е студентите во текот на своите студии да се запознаат и да стекнат култура на користење на она што е тоа што ни се случува во текот на денот. Значи, иако може да се каже дека дел од предавањето може да биде многу корисно за студентите од факултетот за медицински науки, ова предавање ќе биде корисно за сите присутни кои што денес се тука и како што може да се забележи, навистина огромен интерес и на граѓани и на студенти и на професори од повеќе области. Јас се надевам дека денес секој што дошол тука нема да зажали дека времето го загубил за џабе. Актуелна тема во сите векови е актуелна и ќе биде актуелна во сите вековија. Та се вика стрес. Нема поголем фактор во нашиот организам на повреда на сите синапси во мозокот, кој ги има 50 милиарди, што може да ги возбуди, воспали, да запали оген од стресот. Сите други фактори се актуелни, меѓутоа стресот е најактуелен. Вие во еден миг, во наносекунди, се воспалувате, почнува срцето да чука, да се потиме и главен боли глава и така натаму, и така натаму. Значи, стресот е на многу актуелна, многу била, е и ќе остане како таква тема. Ќе збориме за тоа. Како влегува, пардон, како, кои структури влегуваат во него, Теодора, за која сакам да дојде тука и да каже, она ќе збори за какво е влијање до врасемоционалната интелигенција, а ќе зборам за превентивата и која е клиничката слика на една стресогена состојба. Зависи од личноста. Зависи од личноста, зависи од теренот, зависи од психопрофилот на човекот кој го прима стресот и каква ќе биде неговата реакција. Ништо нема случајно. Тоа го викам и неја созрејана, матурирана личност или несозрејана, примитивна, сиромашна личност, која начините на реакција зависат од зрелостта на личност. Влегувате во еден сосема друг проблем, не би сакал да ги генерализирам работиве. Ние сме тие кои сме, едукацијата не е таа која е. На тој проблем треба многу, многу да се работи. Тоа е еволутивен процес, не се решава во година 2-3. Психопрофилот на личност и зрењето е процес кој трае со векови. Практично она за што денес ке зборуваме е нашиот личен однос кон нештата кои ја креираат ситуацијата, односно внатрешната состојба, а пак од неа зависи како ние ке реагираме или ке се однесуваме. Значи, во доменот на емоционалната интелигенција е многу важно човек да умее да ги препознае своите емоции уште во нејзини, во нивниот зародиш, да може сето тоа убаво да го восприеми, да го обработи, да го процесуира и на адекватен начин да даде одговор. Генерално, стресот кога зборуваме е подценета тема, затоа што сите сакаат да бидат големи, но никој не сака да работи на себе. Тоа е она што... И тоа е она што не донесе овде, за да зборуваме на оваа тема, да ги охрабриме луѓето и да знаеме дека природните процеси не треба да се стопираат, не треба да се блокираат, туку напротив човек треба да работи на нив, за да зрее, за да расте, за да биде способен да решава секаква ситуација или изненадување каква животот ќе му донесе.